На денешната пресконференција, министерот за здравство доктор Венко Филипче извести дека е зголемена инциденцата на вирусот во Велес, освен во нашиот град забележано изголемување на истата во Скопје и во Гостивар, но и покрај новиот бран со кој што се соочува нашата земја од ново заразени и зголемен број на починати. Здравствените власти одлучија да нема зголемување на сегашниот полициски час. Констатирано е дека оние градови кај што имаше значено зголемување на инциденцата со тоа оптеретување во болниците, сега има неко одредено намалување, тоа се, например, Валандово, понатаму Крушево, Кавадарци и Прилеп. Тука се уште има значаен број на пациенти кои што се хоспитализирани, а има зголемување на инциденцата во Скопје, посебно во Гостивар и во Велес. И велешките здравствени власти предходно за Здравкин изјавија дека е забележен зголемен број на нови случаи во последните денови. Потенцираа дека се должи на непочитувањето на мерките за заштита од ковид, но сметаа дека сегашниот полициски час ке резултира со позитивен ефект. Поради потребата за хоспитализација на пациенти, од денеска е пуштена во функција и модуларната болница. Поради зголемениот број на пациенти кои имаат потреба од хоспитализација, воедно и поради исполнувањето на болничкиот капацитет во примарниот ковид центар на инфективното одделение во Велес, од денес во функција ни е ставена и модуларната болница. Во истата имаме хоспитализирано 16 пациенти. Располагаат со 47 капацитети за сместување на болни кои што ги бидат позитивни на COVID-19. Моментално на инфективното одделение ни се хоспитализирани 32 пациенти, а на интерното одделение 10 пациенти. Од нив 43 се позитивни, негативни ни се 10 пациенти и сомнителни на ковид ни се 5 пациенти. Сите хоспитализирани во ковид центрите се од Велес и Велешко и 21 лице е на кислородна поддршка. Денеска се испишани и 3 пациенти како оздравени со по еден негативен тест.